Осигурителниот сектор во Македонија се развива. Од година во година забележителен е порастот во сегментот на неживотно, но и денес се поактуелното животно осигурување. Ова се должи на растот на културата кон осигурување, но и на зголемениот број на субјекти кои се вклучени во осигурителната индустрија, истакнува директорот на Агенцијата за супервизија на осигурувањето доктор Климе Поповски. Ако земе број на вработени во осигурителните компании, број на вработени во брокерски друштва, во друштва за застапување, колку имаме лиценцирани брокери и агенти, негде доаѓаме бројка од околу 4000 ангажирани лица во осигурителната индустрија. Исто така би сакал да потенцирам дека во последните години имаме силен развој на осигурителната индустрија од аспект на тоа што креираат и доста голем број на работни места. Ние кажам, пред 5 години сме имали околу 1200 вработени во осигурителната индустрија, сега веќе имаме до 2000 вработени, значи тоа е над 30% пораст на бројот на вработени, и тоа само во осигурителните компании, значи зборувам во овие 15 друштва за осигурување. Македонија е една од ретките земји во Европа каде што секоја година има континуирана позитивна стапка на пораст и во сегментот на неживотно осигурување, но и во сегментот на животно осигурување. При тоа кај животното осигурување ние бележиме двоцифрени стапки на пораст од над 20%. И ова се едно од највисоките стапки на пораст воопшто во било која земја во Европа. Факт е дека од една страна основот е релативно мал, имајќи предвид дека ние првата осигурителна компанија за живот беше формирана во 2005 година. Значи имаме релативно мала историја во развој на животното осигурување, и како што се нарасна бројот на компаниите паралелно со нивната понуда се создава веќе и се креира побарувачка, и населението се повеќе станува свесен за тоа кои се придобивките од осигурувањето. Така да таа така наречена осигурителна култура се развива. Економската монетарна долгорочна стабилност е главната компонента за развивање на животното осигурување. Самите осигурителни компании да имаат доволно капитал, доволно резерва. Тоа е нашата улога на Агенцијата за супервизија на осигурување, да ги контролираме и да видиме дека имат и доволно капитал и доволно резерва за после 10-20 години да може да ги исплатат соодветните штети. И уште трет многу значаен сегмент за развој на животното осигурување е што имаме атрактивни финансиски инструменти каде што осигурителните компании ги инвестираат уплатените премии од своите осигуреници. На тој начин тие зачуваат реалната вредност на премиите, остваруваат соодветна заработка и дел од таа заработка после тоа им ја препишуваат на своите осигуреници. Ризик живот се мисли на ризик од прерана смрт. Тоа значи тој што купува полиса за животно осигурување води сметка за својата фамилија. Не постои подобар, поекономичен и поефикасен инструмент како да се справите со финансиска загуба предизвикана од непосакани дејства. Од осигурувањето, истакнува Поповски, етаблирајќи го самото осигурување како најефикасен и најефтин начин за справување со финансиската загуба.